Менаджирањето на компаниите од пресудно значење доколку тие сакаат да напредуваат, да работат профитабилно, да бидат конкурентни. Менаджерот е човек кој што мора да биде на челната позиција на компанијата, независно од тоа дали е во улога и на собственик и на менаджер на компанијата, или пак ќе има само менаджерската функција која што му е доверена. Македонските компании потврдуваат дека внимаваат на овој дел од нивното работење. Меѓутоа, според експертите, потребна е постојана едукација, континуирано следење на новите трендови и во овој дел на работењето на компаниите. И во емисијата Профит говориме за важноста на оваа тема, а со експертот од Република Србија ќе се обидеме да ги искористиме и овие искуства од регионот, за да може да бидат корисни и на македонските менаджери и на компаниите. Господине Јанакиевик, продолжувајќи го вториот дел од разговорот, еве да заклучиме дека менаджирањето е една многу комплексна вештина, нешто што мора да биде пред се резултат на голема едукација, на долгорочен процес, на оној развоен пат кој што мора да го помине знање, искуство. Менаджер. Секако и знаењето, искуството, се тоа на што е неизбежно. Меѓутоа, во ние нивоа на менаджирање, она најниско ниво, па потоа средно, па највисоко ниво на менаджирање, може ли малку, еве, накратко, по неколку реченици, барем еден вид на совети кои што би им помогнали на македонските менаджери да може да ги искористат и подобро да ги управуваат нашите компании? Што е најважно за ниското ниво на менаджирање, средно и највисоко? Па, менаджмент не е наука. И то морамо да разумемо да е менеджмент се не учи на MBA програмима и школама. Ви не можете да научите да постанете добар менеджер тако што сте завршили факултет за менеджмент. Менеджмент се учи тако што се кариера пажљиво и добро гради и што се у великом броју понављања стиче искуство које вама даје осјећај самопоузнања да и потврде да ви тај посао знате да радите. Зато се посматра раст у искуству кроз менеджмент на три нивоа, нижи, средњи и виши менеджмент. На нижем нивоу менеджмента ви стичете прво искуство, за то се рачуна рецимо између 1 и 5 година радног искуства у менеджменту. Типично би то били људи кои имају око 30 година живота и они морају да знају sljedeće stvari. Za njih je najvažnije da vladaju tehničkim znanjima. Moraju da razumeju o čemu oni odlučuju. Najveći broj odluka koje oni donose na tom nivou su takozvane odluke koje su programirane i koje su napred poznate za probleme koji su već viđeni i definisani. To bi, na primjer, bilo, na primjer, šef poslovnice u nekoj banci. To bi mogao da bude neko ko je na nekoj juniorskoj poziciji u menadžmentu. On dobija neki svoj mali tim, ima neke male svoje projekte i na osnovu toga odlučuje. Šta će njega kvalifikovati da pređe na taj takozvani srednji nivo? To je da on mora da bude iskusniji i da daje bolje rezultate nego što će dati njegove kolege u toj drugoj piramidi. Jer vi ako zamislite, menadžment je kao jedna piramidalna struktura. Na dnu te piramide ima više ljudi i kako se penjete gore, njih je sve manje i manje. Ako imate meritokratski sistem, sistem koji je ustrojen po vrednostima i po rezultatima, onda će zaista najbolji da se penju u nekoj organizaciji prema vrhu. Iz najboljih nižih menadžera će se izabrati srednji menadžeri. Srednji menadžeri su već oni koji dobijaju malo veću odgovornost. To bi tipično bili, na primjer, direktori funkcija, na primjer, šefovi financije ili šefovi računovodstva ili neki regionalni menadžeri za neke ili brand menadžeri, kako ih zovemo, u kompanijama koje se bave robom široke potrošnje. Opet, za njih je već važnije da oni upravljaju drugim menadžerima. Oni moraju da znaju da rukovode drugim funkcijama koje upravljaju. Po istom principu meritokratije, samo 5 godina kasnije i velikom broju ponovljenih situacija, kad steknete približno 10 godina radnog iskustva, vama će se, ako vam neko razvija karijeru kako treba, možda ukazati prilika da se vinete u vode višeg menadžmenta. Viši menadžment bi bili generalni direktori, članovi uprava, članovi izvršnih odbora, direktori funkcije i tako dalje. Retko su to ljudi koji imaju manje od 10 godina radnog iskustva. Najčešće bi to bili ljudi između 10 i 15 godina radnog iskustva. Tu su već odluke kompleksnije. Tu već morate da odgovarate za
celokupan deo ili važan deo poslovanja i s obzirom da su tu vaše odluke mnogo koštaju jednu organizaciju, vi morate da imate veliko iskustvo da bi te odluke mogli da donosite. Što je sa dobrim organizacijama uvek i slučaj. Влијанието на менаджерот во една компанија е големо врз вработените, врз деловните партнери, обкружувањето, генерално врз целата работа на компанијата. Токму затоа, менаджерската позиција треба да се свати многу сериозно. Менаджерот треба постојано да се едуцира, да следи континуирано обуки, да ги следи современите трендови кои што се наметнуваат во последно време во менаджирањето, за да може успешно да се справи со предизвикот кој што е наречен менаджерска позиција. Какво е чувството кога треба на она највисоко ниво на менеджмент да бидете во улога на менеджер кој што ќе донесе една многу тешка одлука за компанијата која честопати е пресудна, ќе ја однесе или во добри води или пак условно кажано во непосакувани? Па ми често питамо зашто су топ менеджери много плаћени? Зашто је плата топ менеджера већа него што је плата неких менеджера који су почетници? Најједноставнији одговор који ја дајем када о томе разговарамо је зато што компанија одлучује како ће управљати својим ризицима. Управљање ризицима подразумева да ја желим да као послодавац, као власник капитала, платим некога чије искуство će moj rizik poslovanja smanjiti. Najveći broj odluka koje donosi top management su odluke koje nisu lako predvidive, nemaju izvesne posledice, nemaju izvestan ishod. Kako u tome čovek koji nema iskustva može da se snađe? Zato su top menadžeri koji imaju dobru karijeru i koji su dobro znači plaćeni više nego ovi drugi. Da budem jasan, podrazumeva se da njihove nagrade ne trebaju da budu ono što čitamo po novinama, da, kako kažemo, budu bezobrazno visoke, ali jedan normalan, racionalan na nagrada za to akumulirano iskustvo je dobra društvena potvrda da radite dobro svoj posao. Може ли да ни направите едно скенирање на работењето во компанијата од аспект на влијанието на менеджерот? Колку и до која мера, условно кажано, е големо тоа влијание на една компанија? Како може да влијае менеджерот на работењето во позитивна или во негативна смисла на зборот? Па, што е јача организација и што е боља и стабилна организација, то постои јача култура менеджмента у њој. Ако гледамо, рецимо, најбољих 500 компанија у свету, оне све имају врло јасну, врло прецизну и врло дефинисану корпоративну културу. Па, например, узмите било кој од ових, Procter & Gamble, Coca-Cola, i drugih kompanija koje znamo, Apple-a i tako dalje, one uzimaju ljude kada počnu karijeru i oni sami prave svoju strukturu menadžmenta. I oni, ako ste ušli u njihov sistem razvoja, vi ste tokom 20 ili 25 godina karijere postali vrhunski menadžer po onome šta je njima potrebno. A to onda se lateralno širi na celokupnu organizaciju. One organizacije koje nemaju tu vertikalu, koje u menadžmentu od koje se sastoji korporativna kultura ili koja komunicira kulturu jedne kompanije unutra i na spolja, te organizacije su manje uspešne nego one koje imaju snažnu korporativnu kulturu. Kod nas je to nekad postojalo u komunizmu, da se znalo ako je neko završio školu, ne znam, energoprojekta ili, na primjer, školu pivare Skopje ili neke, da se to u menadžmentu takođe zna koja je vrsta kadrova koja odatle izlazi. Ja mislim da je to veoma važno i veoma dobro i veoma korisno. Gospodine Janakijević, bi sakala malku da go iskoristam i vaše to prisustvo eve i vo emisijata Profit okolo начинот на менаџирање повторно, меѓутоа според вас и според искуствата, кое менаџирање е подобро? Дали она строго хиерархиско поставено, конзервативно, дури до таа мера да биде во менаџирањето, или пак она која што е малку полиберално, послободно, може би поголемо присуство дури до на ниските нивоа во една организација? Кое дава резултати повеќе во компанијата? Па, зависи од ситуација. Зависи од организација и посла којим се бавимо, зависи од тренутка
u kakvom se ta naša organizacija nalazi, da li smo uspešni ili smo neuspešni. Zavisi od vrste kadrova koji rade. Da li smo kompanija koja se bavi gde rade visoko obrazovani ljudi ili oni koji su nisko obrazovani. I na kraju zavisi od sveukupnog društvenog trenutka u kome mi živimo. Pa recimo, za ekonomije u kojima smo mi svi zajedno u regionu, najvažnija kompetencija ili najvažniji stil liderski bi ono bilo takozvano ono transformaciono liderstvo, koje mora da promeni kulturu jedne organizacije, da je prilagodi da može da se bori sa izazovima koje nosi nova ekonomija. Ako pogledate, na primer, pregled regiona Balkana, u poslednjih 20 godina najveći broj poslovnih lidera nisu razumeli da se svet promenio, da se globalizacija da je donela velike promene. Zbog toga je veliki broj kompanija izgubio konkurentnost. Zato što nisu znali, nisu mogli da prepoznaju da je nova tehnologija, novi vetrovi koji duvaju i novi modeli su učinili njihova preduzeća i njihove firme nekonkurentnim. I to je pravilo od Grčke, Bugarske, Srbije, pa preko, pa do Slovenije. S druge strane, autoritarno liderstvo koje je blisko mentalitetu, da kažem, Balkana, je dosta često se koristi, a to je gde je lider, otac, autoritet, disciplina i tako dalje, u formalnom smislu. To je kulturološki nam blisko. Ako biste na taj način hteli da upravljate u advokatskoj kancelariji ili u softverskoj organizaciji, nisam siguran da bi taj stil liderski bio takav da bi ga mladi ili da bi ga zaposleni prihvatili. Znači, liderstvo i stilovi liderstva su kao kutija sa alatom. I ako vi ste dobar zanatlija, vi ćete znati koji stil se upotrebljava u kojoj situaciji. Mnogo interesni soveti, pretpostavljam, će bidat na opšto zadovoljstvo na makedonskite menadžeri i na onije koje što se može bi vo srednjite ili po niskite nivoa koje što doprva treba da sozdavati, da kreirati veštini, znanje i sposobnosti, a tokmu koga sme kaj veštinite i sposobnostite, može li da odvojite najvažni, na primer, pet veštini koje što mora da gi ima i da gi zadovoli jedan menadžer dokolku saka da stane na ona najvisoko nivo ili na pozicija koja što će mu dade epitet dobar menadžer? Zanat. Moram da znam. Prva stvar je moram da budem dobar u jednoj stvari sa kojom počinjem karijeru. Moram da budem odličan u jednoj stvari sa kojom počinjem karijeru. Moram uvek da ispunim više od onoga što je od mene traženo. Moram da budem uvek pozitivan. Ne mogu da budem neko ko će stalno tražiti problem. To je naročito ako ste mladi u karijeri. Moram da razumem dobro odnose sa ljudima. Da dobro slušam, da umem da čujem šta se vidi i šta se ne vidi. I da budem strpljiv. Iako može šest, da sam spreman da radim više od drugih. Многу позиции, многу важни, кажавте, вештини кои што треба да ги стекне еден менеджер. Токму затоа и не може секој да биде на менеджерската позиција, ниту може одблизу да се каже дека тоа е лесна работа, дека е лесна таа позиција. Еве, ова со аргументи се потврдува дека треба многу работа, посветеност, едукација за да може да се дојде до таа лидерска позиција во управувањето на компаниите. Господине Јанакијевик, забележа во вашиот говор пред присутните кои што сака нешто повеќе да научат и да стекнат дополнителни менеджерски вештини, една реченица во која што се изразивте дека менеджментот без лидерство е здодевен. Може ли малку еве да ми аргументирате зошто го кажавте во тој контекст пред присутните? Па, замислимо да е neko ušao u vode menadžmenta sa namerom i sa obrazovanjem. I zamislimo da njegova karijera treba da traje 35 godina danas, u vreme u kojem mi živimo. Ako nemate potencijal da razvijate veštine liderstva tokom godina,
vama će vaša karijera biti dosadna ako ste samo na nivou menadžmenta i ceo život radite isključivo jedino menadžment. Zato kažemo da je menadžment bez liderstva dosadan, jer je menadžment bez lidera tehnička veština, urađeno, nije urađeno, koji je rok, do kada, jest ili nije. A liderstvo nam daje onaj lepši deo i lepši odnos razumevanja ljudskosti koji postoji u tome što je naš posao. Znači, da iz ljudi izvučemo maksimum, da se oni pritom osjećaju dobro, da nemaju osjećaj da se oni zbog nečeg žrtvuju, nego da svako da najviše što može i sebe, to je pravo o liderstvu. Да се надеваме дека овие пораки ќе стигнат до македонските лидери и менеджери и дека ќе ги искористат и како искуство и како нешто што ќе им биде водилка понатаму за да можат поуспешно да ги менеджираат и да ги водат компаниите. А во основа на лидерството е потикнување, мотивирање компанијата да напредува, да може да граби напред, затоа што во крајен случај, она што секој посакува, кој што има компанија или кој што е на таква позиција менеджерска да оствари поголем профит или пак нешто што ќе биде и многу покорисно и за акционерите и за собствениците на компанијата. Господин Јанакиевик, ми беше задоволство што ги споделивте со нас вашите искуства од долгогодишната активност на ова поле во стопанството, во економијата, во едукативниот дел повеќе и се надевам дека ќе имаме следна пригода во која што ќе говориме на истата тема. Хвала вама. Менаджерската позиција бара голема посветеност, а менаджерите треба да поседуваат посебни способности кои што треба да овозможат подобро работење на компанијата, мотивирање на вработените, добра организацијска поставеност, со еден збор нешто што ќе носи компанијата кон раст и развој. Меѓу посебно особините кои што се нагласени и кои што може да влијат на работењето на менаджерите се истрајноста, упорноста, толерантниот однос кон соработниците, своите вработени, меѓутоа и колегијалниот однос, нешто што исто така е многу значено во релациите помеѓу менаджерот и вработените. Освен тоа, менаджерот секогаш треба да биде иновативен, да постави нови правила и норми во една компанија, онака како што може да биде најуспешно и да влијае најпозитивно за работењето на компанијата. Лидерството представува влијание на менаджерот врз соработниците и вработените, односно оној процес на насочување на активностите за остварување на посочените цели или промени. За разлика од лидерството, менаджментот го опфаќа поширокиот спектар на оперативни одлуки и активности кои што се однесуваат на реализацијата на тие посочени цели и промени. Од тие причини, иако во основа менаджментот е комплементарна активност, тој е и покомплексна активност која го опфаќа планирањето во компанијата, организацијата на извршување на деловните активности и контролата на дневното извршување. Она што е важно е дека доброто лидерство и менаджирање на компанијата може да помогне да напредува и да расте. Едуцирањето на менаджерите е многу значено доколку сакаме да имаме компании кои што ќе напредуваат, а особено континуираното едуцирање затоа што со текот на времето се менуваат и состојбите на терен, се менува развојот во една компанија, но и современите трендови во менаджирањето на компаниите се повеќе навлегуваат и на нашите простори во стопанството меѓу компаниите. И во оваа пригода го користим искуството да разговараме на оваа тема поврзана со важноста на едукацијата, а мој соговорник е госпоѓа Ирена Несторовска од Агенцијата за привремени вработувања Анторис. Како што реков, едукацијата е многу важна за менаджерите, а она што треба да се потенцира особено континуирана едукација. Вие како агенција организирате во континуитет вакви форми на едукација, а она што еве последно го има како активно се едукација на полето на лидерството. Зошто се одлучивте токму за една ваква тема која што е поврзана со менаджирањето, но заедно со лидерството? Нашата агенција е агенција за привремени вработувања Анторис, чија што основна дејност е привременото вработување и посредувањето во вработувањето,
го склучивме овој договор за соработка со Мокрогорската школа за менеджмент и станавме практично генерални застапници на оваа школа за Република Македонија, со кое што сакаме да ги повикаме лидерите, македонските менеджери на големи, средни и мали предпријатија со цел да се стекнат со едно ново искуство и знаење од нивната област, кое што ќе го пренесат тоа искуство и знаење врз вработените во своите компании, се со цел да ја развијат својата компанија во целина. Кај нас во Република Македонија имаме многу едукативни програми од различни области, различни бранши, меѓутоа од овој тип наменето баш за лидери и за кои што имаме средно, високо и ниско, низок профил на едукативни програми за ниски, средни и високи предприемачи и менеджери. Мислам дека ќе биде на новина во Република Македонија, со кое што ќе привлечеме голем интерес помеѓу македонските лидери и менеджери, со што се надевам дека ќе биде позитивно и за нас, и за Мокрогорската школа за менеджмент, која што за прв пат ќе ги организира овие студиски програми, форуми во Македонија. Со што мислам дека ќе постигнеме големо значење и напредок во компаниите во Македонија. Со што ќе го пренесат искуството и од Република Србија, од предавачите од Република Србија во своите компании во Македонија. Врз вработените и врз компаниите во целина. Констатиравме дека континуираната едукација е од пресудно значење за да може да има успешно работење на една компанија. Ако га смека интересот и потребата, колку има потреба на терен, ако ги знаеме состојбите во компаниите од ваква едукација насочена во овој дел од работењето? Како што видовме на самиот настан, кој што го организиравме денес во М6 Едукативниот Центар од страна на господинот Срджан Јанакијевич, тој е убаво во очи на македонските лидери и менеджери дека никогаш не е доста од едукација. Значи, секој човек се едуцира и се надградува постојано во текот на годините. Дури со 25 годишно искуство во кариерата, никогаш не е доста од нови учење и знаења. Од наша пракса и од искуството кое што го имаме на македонскиот пазар, сметаме дека интересот е голем кај македонските лидери, менеджери, стопанственици, како за нивно самоедуцирање, доедуцирање, така и за нивните раководители, вработени од сите ресурси, од сите области и раководители на сите, како да ги наречам, одделенија, оддели во фирмите, со што ќе се пренесе на пониските нивоа на вработени, кои што ќе допринесе за целат, за понатамошно развивање на целата компанија. Сметаме дека и со овој настан кој што го организиравме денес, стартуваме со интензивна продажба на услугите кои што ги нуди Мокрогорската школа за менеджмент, кои што имаме и понатамошни консултации со сите кои што се заинтересирани да ја посетат оваа школа, да присуствуваат на овие форуми, кои што се надевам дека ќе имаме и голем одзив од македонските фирми. Колку менеджерите се посветени на едукацијата? Знаеме дека потребна едукација и тоа во континуитет, меѓутоа колку во таа едукација пак постои посветеност, од која посветеност треба да има и добар резултат. Така. Јас сметам дека од моје лично мислење и од мислењето кое што го имаме направено врз основа на истражување во нашата агенција е дека се посветени доволно согласно условите кои што ги имаме во нашата држава. Ние постојано присуствуваме на скоро сите семинари, обуки, предавања кои што се организираат од различни сдруженија и различни организации. Значи, посетеноста е релативно добра, значи, и то каде што претежно се исто така гости, менеджери, директори на компанија, директори на државни институции. И заради тоа сметаме дека и токму Мокрогорската школа за менеджмент со своите програми и форуми ќе има големо, ќе привлече големо внимание кај македонските лидери, односно кај македонските менеджери. Ги повикуваме сите досегашните клиенти, моменталните клиенти со кои што соработуваме и идните клиенти кои што се стремиме да склучиме договори за соработка, дека ќе бидат дел од новите ученици, така да наречеме, новите членови на Мокрогорската школа за менеджмент, кои што се надевам дека во скоро време ќе биде организирани во Скопје. Оно што е најважно е дека менеджерите имаат можности за едукација, има многу програми, еве една од нив е и ова што вие за која што вие говорите, што значи дека треба да работат посветено, да се организираат во овој дел, затоа што со таа континуирана едукација може да ги управуваат компаниите, тие да бидат поконкурентни, да можат да настапуваат на странски пазари, а оно што е заложбата во нашата емисија е секогаш преку вакво менеджирање да направат македонски
kineските компании да стигнат до странските пазари и таму да ги пласираат своите производи. Јас ви благодарам за учеството во емисијата Профит. Ви благодарам и на вас. Менаџерството заедно, солидерството во една компанија е нешто што може да ја однесе компанијата во раст, развој, поголема конкурентност. Токму затоа, вештините кои што треба да ги имаат менаџерите, треба постојано да ги надградуваат, да се едуцираат, а она што е многу значено е дека само со континуирана едукација и со посветеност во менаџерската позиција може да се донесе компанијата во еден нагорен тренд, во тренд на раст, развој, до можност да настапува на многу пазари, да биде конкурентна и да напредува, а на крајот секако да оствари и поголем профит. Почитувани гледачи, тоа беа предвидените содржини на ова издание на емисијата Профит. Довидување.